Новите генерации на деца кои што растат бараат друг приоти поинаква едукација, не физичко насилство, вели Роза Ковсевска, едукатор за деца од Охрид. Податоците од истражувањето на Државниот завод за статистика, како дел од глобалната програма за состојбата на децата и жените, покажуваат дека 22% од децата во Северна Македонија на возраст од 1 до 14 години биле подложени на ненасилни методи на дисциплинирање, наспроти високи 73% кои доживеале насилен метод на дисциплинирање, 45% од децата биле подложени на било какво физичко казнување во текот еден месец, од кои 7% на тешки форми на физичко казнување. А тоа се чувствува и кај децата што идат во градинка. Само малку да повишиме глас, што нели припаѓа во психичкото насилство, децата земат гард, значи се бранат со рачиња, тоа е показател дека дома се употребено некое минимално, можеби, но физичко насилство. Таа објаснува еден друг момент кога е во прашање едукацијата на децата. Истражувањето покажува и дека 4% од мајките, односно старателите, сметаат дека физичкото казнување е неопходно за правилно воспитување и образование на детето. А кога знаеме дека физичкиот развој е најинтензивен кај децата до 5-та година, тогаш истото тоа важи и за мозокот. И како што кажала на што ќе направиш со детето до 7-та година, тоа е направено. После тоа веќе корективно се работи. Ваквите податоци не смееме да ги игнорираме, велат од првата детска амбасада во светот Мегаши. Затоа што укажуваат на тоа дека се потребни значајни промени поврзани со воспитниот стил на родителите, посебно ако имам во предвид одредени сваќања или стереотипи во насока на тоа дека ќотекот од рајот излегол и дека ништо не е доколку детето го удриме. Косеска причината е гледа и во брзото темпо на живот на родителите кои немаат доволно време да им посветат внимание на своите деца. Тоа се должи на воспитувањето на родителите како биле воспитувани како деца и ги применуваат истите тие методи за воспитување на собствените деца. Од Мејаши пак вела дека станува збор за мултифакторски проблем. Слабата институционална политика, понатаму неадекватните услуги и грижата за жртвите. Тука можеме да ги вброиме факторите кои што се однесуваат на сиромаштијата и слабата економска заштита. Од Мегаши додаваат дека спроведуваат бројни активности поврзани со јакнење на капацитите на младите луѓе и вработените во училиштата за превенција од насилно однесување. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.